Ученици кои постигнале особени достигнувања на државни и меѓународни натпревари имаат можност да аплицираат за ученички стипендии и еднократна парична награда. Општина Штип трета година по ред распишува јавен повик за доделување на ученички стипендии и еднократни парични награди на ученици кои постигнале особени достигнувања на државни и меѓународни натпревари. Право на учество на јавниот повик имаат сите редовни ученици од основното и средно образование или лица кои завршиле средно образование пред не повеќе од една учебна година и освоиле најмалку прва, втора или трета награда на државно ниво, натпреварувајќи се во претходната учебна година низ организираниот систем на натпревари, општински, регионални и државен, по некој наставен предмет. Учениците за да аплицираат на повикот треба да исполнуваат и неколку општи услови, односно да се жители на општина Штип, да се редовни ученици во некој од основните или средни училишта во државата, освен за лицата кои претходната учебна година го завршиле средното образование. Јавниот повик се однесува на два вида наградување: стипендија која е во траење од 12 месеци и еднократна парична награда во износ од 30.000 денари, стои во соопштението од Општина Штип. Предвидениот фонд за исплата е во износ од 600.000 денари, од кои 420.000 се наменети за стипендии, а 180.000 за еднократни парични награди. Стипендиите по својот износ се поделени во три категории. Прва категорија во износ од 3.000 денари, втора категорија во износ од 2.500 денари и трета категорија во износ од 2.000 денари. Пријавите можат да бидат доставени електронски на мејл адреса или во писмена форма на улица Васил Главинов број 4, Штип, со назлака за доделување награди и стипендии. Крајниот рок за поднесување на пријавите е 1 ноември 2024 година.